Повідомте прошення за новинарів. Да, повелят. Значи и во минатата пресконференција на влада откривате вклученост во овие афери на лица од странство, од Кина и од Израел. Дали сте биле во контакт со нивните амбасади или представници други, за и таму да има некаква истрага околу овие случаи? Јас сум човекот што има честа прв да ја соопшти вистината за Македонија. И страгата има кој да ја водат, веднаш што ќе нормализираме нашата земја. Ќе дојде време и за истрага за сите овие корупцијски скандали од мега аспект кои што се невидени ни во Македонија, ни во нашиот цел регион. Повелете. Освен Борисов и Расмусен, други сте... Повелете. Освен Борисов и Расмусен. Ве молам, повелете. Освен Борисов и Расмусен, други странски представници дали се прислушувани? Кои се тие? Значи, денеска демонтиравме, нема изјава дадена за Борисов и за Расмусен. Од моја страна. Беше објавено на Фокус? Не беше објавено на Фокус. На Фокус. Мета шпекулира што тоа Фокус објавил, која заја дал изјава. Јас реков дека покрај амбасадите прислушувани се представници на Европската Унија додека биле во Скопје. Хала. Поверете? Коментар за одбивањето на Европската комисија на барањето на јавното обвинителство за прислушувањето да го следите процес. За многу брзо време, на сите ќе ви стане јасно зошто е одбиено барањето. Тоа што сите го насетувате во Македонија. Постојат преговори. Во форма на разговорите ќе се одвиват работите. Поведете други прашања. Имавме можност да видиме овој пат за прв пат и СМС пораки и купи од пасоши и од Далитови. Може да ни кажете од каде располагате со овие информации, дали се одиспоредите? СМС пораките, од поодам на реков дека покрај аудио разговорите постојат и СМС пораки, секако во целата оваа документација која што е доставена до Социјалдемократскиот сојуз. А ова што го представивме денеска влезе и излези во и од државата, на странски државјани. Уште еднаш, можам само да кажам, симнувам капа за сите оние кои што доставуваат материјали во партијата, што се охрабрени и дале придонес. Дале придонес и даваат придонес во враќањето на слободата и демократијата во нашата земја. Формирав посебни тимови во Социјалдемократскиот сојуз, кои што ги читат, анализираат сите оние материјали кои што последните месеци повеќе стигаат кај опозицијата генерално, не само кај нас, и кај другите опозициони партии. Повелете други прашања? Дали има други прашања? Да, повелете. Господин Заев, во последниве наврати премиерот Груевски на некој начин најави дека можеби ќе има меѓуетнички тензии и слично нешто. Сега, дали може нешто така да се очекува од ваша страна и која би било вашата препорака на нивните најави? Целиот наш охрабрен народ, кој што се разбуди со почетокот на објавувањето на доказите и аргументите, е една огромна причина за нашата храброст и решителност. Но една од најголемите причини, која што ми дава уште повеќе храброст и мене и целиот тим од целата опозиција, чувството на магнетничко сплотување во Македонија. Подршката за ова слободарска и демократска мисла доаѓа од сите етнички заедници, без разлика на верската исповед, па дури и без разлика на политичката припадност на граѓаните. Ако рекле нашите предци дека границите не ги бранат нашите полицајци, туку граѓаните што живеат на границите, потенцијална можност од меѓуетнички конфликт ќе ја бранат сите етнички заедници заедно овој пат. Ако некој му падне на памет да генерира вакви иднини за Македонија. Повелете други прашања? Немаме други прашања? Ви благодарам на сите за присуството.